jutro, dobar den, ladies and gentlemen! Povtoru nie, dolgo sa nemáme videno, znači Tumbalčeto, Boban Mitrevski, fitness šampion. Pozdrav do site naši gledači koji ne gleda, ne znam kada ne snimam video, bre. Odavno, bre. Odavno ne smo se vidjeli, ali kaj ste ne zaboravili. Počne već, je. Aj, zaraz zubo, da. Dobre, počne. Znači, ova je Monster of... Ti je bilo... Šema. Umoram čao satanska pijačka. Visi ti na me šestki ovdje nešto pokazati? To, ja mislim da ga... Zažuvaš je dobe? Uposti da ga... Upos, da li da ne pijate? Nema problem. Čekaj, majke. Da, da. Uposti, nema potreba. Slušajte se vamo. Sve slušajte. Znači, drugari, drugarice. Če se počne video da se snima se aktivno i brzo, to će biti zbog skoro vreme. Če se vidime s omene za to, nije problem. Znači, nema problema, ali deneska, bate, deneska je ultimate challenge. Kaj šo šampion dava, fitness šampion dava 100 dolari za... 100 dolari, da, za... Koji šo će pobedi? Da, znači 100 dolari da se... Ako pobedi nekoj Georgi, taka, taka je... To je izličnici 3. Pošto se puštaše story od ponedelniko, nikoj ne praša, pa kamo li da se tako miče? Znači, sakam da kažem, stram vas bilo. Za 100 dolari, znači za 100 dolari, ne znam brat, će se probaš ako ne drugo da mi da nekaj, tako da. Moramo i iskreno strašen čilin će gledati, a? Dobro brat, 100 dolari da vam epička, koji... Tako, znači da se spremaš za na takmičenje treba na bodybuilding... Treba se spremaš, ti treba za, da se spremaš na takmičenje za bodybuilding, da rečemo. Dobro. Če dajš, da rečem, 1000 evra za steroidi, za meridin, normalno to nema, ne je veća tabu tema. Znači, pravim ove 1000 evra i će zemiš tako... I nagradata će biti 150 evra. Nagradata će biti medalče. Če objasnim za gostinu? Ela, sedni isto, neka vidi. Da, čekaj da morem izbudali druga. Neka sedni ću pa je dobro. A, pa je da, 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 može. A? Drž se kamera. Ela, sedi se. Izbudali čaj. Sedi se. Ajde, dopravite se. A bez ide će si pravimo uvez, moramo još, on ti da. Znači, gostinu ne druži? Jeste. Samo taja ne druži. Da, istina. Ima vešmački, vešmački. Ima ili samo klijentki, ma? Trebaše da napravime челенџ за женски мажеве да ги пуштиме да она. Оти нема смисла никој не се пријави ке мажеве. Така. Значи по мажи да ги пуштиме. Јас само дојдов да ги брукам мажите. Абе, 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 абе. Истина, да. Ај, истина, да. Мора, мора. Значи 100 долари даваме и не даваме повеќе пошто никој не се Ще ни остане? Да, за нас част. Пусте пизди и нечите да иземите. Нечите бари. Али реално... Кво шо рече Боб, јојте на апарати, има вајте си. Страхајте да. Че пипанни може да не. Да. Зош да не. Јадете ово ши ја дамо, јаде. Че пипанни цигла подла. Много нешто. Сега, летово планираме да правиме челинджи. Значи планираме да се забавуваме. Е, се, ние шо се забавуваме, се забавуваме и се смееме. И ве каниме нормално од сите теретани, значи не би да, дали ова, не само елити шампион. Да се дружиме и да се социализираме, правиме муавет ако си вежбач. Ако вежбач правиме муавет. Мислам, ако си појде теретана за телефоно за да се джариш по жените, тоа што е друго. Да се значи... пулиш таму, да. Го газовите, најмешно правите манијачи. Ако да си вежбач, манијачи. Ти каниме човек да дојиш, ако не друго, че гледаш, че се мотивираш да. И не знам мотивација, кај знам, не. Мислам, на видеото може да го видите. Да, да, че го видите. Али летово планираме пенч да извеме натвор, па не знам челлендж да има на апарче. Да. Да, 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 тух, тух, тух. Сега ќе почнеме. За кратко започнуваме со надпреварот и набивајте, што да ви речам. И пријавете се нареден пат, повеќе не се плашете, не јадиме, не тепаме. Да. Ве оставаме во добро расположение и нормално правиме муавет, многу правиме муавет. Да, многу зборува, ајде. Моци. Иди. Ај, ај. Главните. А настаничка по кафе, по јавич. Или не пуштам добро. Атмосфера е во шампион, значи, еве го Ѓорги. Значи Ѓорги нема брат никој да ги земи 100 долари, изгледа тоа е тоа. Сам ќе си ги земи. Сам ќе си ги земи, брат, ќе ти остана 100 долари. Нареден пат може некој кој ќе се вратиш од Англија. Освен ако не... Голем име, ја да или повисоко. Треба фасла да дајме изгледа, брат. Или ако е дарежлив и да рече чекај по пола че иде на Усангја. Да, еј, како го кажа во убој. Значи вака, почнуваме сега со челинџо женски. Значи едно само Ангела Гелинческа. И... Зенско едно имаме. Да, бе, а ти зенско си? Да, бе, ја ме гляди женско.
И? Валерия е публика. Да. И ќе почнеме сега? Да се видим од тие публикада, брат, ги поздравив. И снимив директно првини. Еј, директно во Влогу Лего. Да. Значи први челенџ од Ангела, тоа е женскиот челенџ. Сега, нема ни една забрана. Абе дај нека прави Ангела, прка малата е да. После тоа ќе прави Ѓорџи. Значи Ѓорџи е нема. Ултимейт. Ултимейт, добро. Значи нема да се исплати за 100 долари, бидејќи никој не се пријави, така? Ѓорџи ќе го изврши челенџот. Таман. Од друга страна па, на обичниот челенџ, ја мислам дека една минута со преците. Знаеш оди прошлиот пат ми рече дека она, јас го правим најтешкиот челенџ и после тоа го правим твојот челенџ и затоа ти ме победи. Чекирам се, но се после не ќе правам и ќе да поспијам онде малце. Ајде. Може ја почниме? Може. Абе. Новиот контент надпреваруваш од женската популација. Да, еве. Да, ме мислевме дека нема. Ама има. За малко мислевме дека нема, мислевме дека нема, но после момент сега. Еве го нашиот маринец кој се двоуми дали да се такмичи на обичниот или на ултимејт челенџот. Е, може 200 мл си? Не. 5. Не. А иначе? Отлично ми одговара, не, не ма пијаш? 2 минути сум пред него. Ќе видиш сега 3 минути пред тебе. Ај молим те. Како сакаш гринеш на сите услови, ќе сакаш да сакаш. Ќе сакаш да Пака се направи. Значи одиме првиот четвртак контендер Ангела Гелинческа од женската популација. Не, колку што?
Deci,
Слика, слика. Чеки се, па. Дай iPhone.